Зголемена е потрошувачката на вода во Куманово од почетокот на јуни годинава, информираа денеска надлежните од јавното претпријатие Водовод, повикувајќи се на податоците од дневната потрошувачка. Според мерењата на Водовод, потрошувачката е зголемена за 40% во однос на април и 20% во однос на мај годинава. Податоци од вчера, просечна потрошувачка за месец април 2022 година изнесуваше 234 литри во секунда. Во месец мај 272 литри во секунда, додека во месец јуни во одредени моменти, како на пример правено е мерење во недела, на 19.6 изнесуваше 328 литри во секунда, додека на 22 изнесуваше 307 литри во секунда. Тоа во превод, со други бројки кажано, во однос на просечна потрошувачка април спрема месец јуни, потрошувачката е зголемена дури за 40%. Додека за месец, во однос на месец мај е зголемена за 20%, што е рапидно зголемување во овој период. Од јавното претпријатие со апел до граѓаните за рационално трошење на водата, исклучиво за пиење, лична хигиена и подготвување храна. И да има вода, проблемот е на начинот на кој што ја доаѓаме ние до вода за пиење. Значи, процес кој што е скупа, особено во ова време каде што знаете го проблемот со електричната енергија. И сето тоа на јавното претпријатие му создава големи трошоци. Значи, препораките се оние стандардни, водата да се користи исклучиво за пиење, одржување на лична хигиена и за подготвување на храна, да се избегнуваат полевање на зелени површини, башчи. Во овој период се има масовно полнење на базени и тие сите такви појави би било пожелно да се избегнуваат за да може јавното претпријатие да функционира нормално. Надлежните очекуваат наредните месеци потрошувачката да надмине 400 литри вода во секунда.